Општина Титово финансиски ја поддржа целосната реконструкција на канализацијската мрежа и делот санитарните јазли во основното училиште Лирија. Реконструирани се и училницата и тоалетите за децата со посебни потреби. Помагалата со кои им се олеснува наставниот процес на овие деца се обезбедени со парите кои училиштето ги собра на панаѓурот одржан на 3 декември минатата година. Беше извршена реконструкција на канализацијската мрежа во училиштето. Беше извршена реконструкција на дел од санитарните јазли во училиштето, како изградба на нови тоалети за учениците со посебни потреби, а како што може да забележите, извршена и реконструкција на нивната училница. Во нашето училиште на 3 декември се одржа хуманитарен панаѓур, при што средствата од овој панаѓур беа искористени, дел од тие средства, за набавка на нагледни средства за овие ученици кои што им помагаат стекнување на одредени вештини кои што полесно им помагаат да се приспособат во секојдневниот живот. Во ова училиште има уште многу работи кои треба да бидат обновени, но има и недостиг на финансиски средства. Од училиштето велат дека очекуваат донација од чешката амбасада, но секако добре дојдени се и донациите од хуманите луѓе. Во исчекување сме и на уште една донација од страна на чешката амбасада. Најавено е донација за училишен инвентар за овие ученици. Во училиштето планирани се уште низа на необходни активности кои што се надеваме дека со финансиска помош на општината и на Министерството за образование ќе ги реализираме. Во основното училиште Лирија во Тетово функционираат две паралелки за деца со посебни потреби. Наставата во нив ја следат 16.